Е, па затоа јас тебе ти кажувам, затоа и вчера она што ти го кажав, значи сега од сите страни ќе, вчера, пошто знам, еве, Струмица, знам со кој си имам работа, седнав у кола, појдов до Струмица. Пошто ќе почне пријателкава наша да дига галама. Да. И си направив муабет со моиве луѓе таму што треба и после седнав со началников на чај. И дојде пријателкава. Која му се пушти на човеков? „Маријане, сите полицајци се од СДС, ова, она.“ Вика, „Силвана, не се, вика, ја ги правев патролите.“ Вика, као, овој го вработивме ние, тој ми го фалеше ти, овој ми го фалеше Славе, вика, јас сум ги правел патролите и точно знам кој полицаец ми е у Ромско мавло, кој е пред штабот на СДС, кој е пред штабот на ВМРО, као, не се од СДС, знаеш. По дефолт. Да. Заев деле пари. Е, како делел Заев пари, пошто, нели, ние да видиме како ги дели париве. Заев идел од куќа на куќа и колата на жена му поминала низ Ромското мавло, па тоа не е делење пари, така и Васе Пишев оди од врата на врата. Да, да, да. Не можеш да му забраниш, замисли кој скандал е, полиција да го приведе, него или жена му или брат му, зашо одат од врата на врата.